Затворањето на Центарот за македонски јазик во Лерин е провокација од страна на Грција и непочитување на договорите, порачува премиерот Мицкоски и додава дека земјата нема да реагира како во минатото и нема да дозволи да биде вовлечена во политичка расправа. Мицкоски исто така вели дека македонците во Грција ќе имаат поддршка од владата. Иако јас сум свесен дека тие ќе се вадат, дека тоа е судска одлука и така натаму и така натаму, но нашинците ја имаат нашата поддршка и ќе ги поддржиме во барање на нивното право. Ние како политичари можеме да дадеме логистика, тука е Европскиот суд за човекови права и така натаму, така што тие ќе имаат апсолутно нашата поддршка. Апелацијскиот суд во Кожани деновија ја поништил регистрацијата на Центарот за македонски јазик, откако судот во Лерин во 2022 година ја донесе, а во 2023 ја потврди законитоста на регистрацијата на Центарот како невладина организација. Активистите од Центарот за македонски јазик во Лерин порачаа дека ќе ја продолжат борбата и ќе ја обжалат одлуката на Апелацијскиот суд во Кожани во Врховниот суд во Грција. Центарот за македонски јазик е формиран како невладена организација со одобрение од Грчкиот суд, со што стана првата организација која директно се грижи за македонскиот јазик, која што е регистрирана и призната како таква од грчките државни органи. Центарот започна со онлайн курсеви по македонски јазик, а со својот статут најави дека ќе се залага за зачувувањето и негувањето на македонскиот јазик во Грција и ќе бара поддршка на воведувањето на македонскиот јазик како изборен предмет во државните училишта и универзитети во Грција.